Почитувани присутни, почитуван градоначалник на општина Ѓорче Петров, Александар Наумовски, почитувана министерка за образование и наука Мила Царовска, почитувана пратеничка Даниела Марковска, почитувана директорка, почитувани присутни претставници на медиумите, почитувани советници кои што сте денеска со нас овде, почитувани граѓани. Го изразувам моето задоволство што сме денеска заедно тука на отварањето на современата спортска сала во Општинското основно училиште Јоаким Крчовски во село Волково, општина Ѓорче Петров. Со нејзината изградба од септември, околу 400 ученици од селата Волково, Орман и Кучково конечно ќе добијат соодветни услови за физичко образование, кое е клучен дел од здравиот и комплетен развој на една млада личност. Оваа спортска сала е изградена во рекордно време, за само една година, но поради пандемијата досега не беше пуштена во употреба. Салата се протега на површина од 650 метри квадратни, а во неа ќе може да се спортува мал фудбал, кошарка, одбојка, ракомет, пинг-понг, гимнастика и така натаму. За нас како влада, вложувањето во спортот, особено во спортските објекти во училиштата, е исклучително важен фактор за развој на прогресивно и инклузивно општество кон кое сите стремиме. Спортот овозможува социјална интеракција и влијае позитивно врз градењето на основните етички принципи, особено кај младата популација. Основното училиште Јоаким Крчовски, кое е основано 1959 година во село Волково, досега немаше спортска сала, а учениците наставата по физичко и здравствено образование ја изведуваа во училница приспособена за вакви активности. После 60 години настава во импровизирани услови, оваа влада ја препозна важноста на потребата од изградбата на современ спортски објект и таа потреба ја ставивме во врвните приоритети на буџетирање. Во соработка и со финансиска поддршка од Министерството за образование и наука, во мај 2019 година започнаа градежните работи на нова типска спортска сала. За оваа сала, преку Министерството за образование, од буџетот на Северна Македонија се издвоени 22 милиона и 800 илјади денари, а општината учествуваше со расчистување и уредување на просторот и одвои 4 милиони денари. Извршен е технички прием и салата веќе е комплетно функционална, со што веруваме ќе придонесе за подобрување на квалитетот на живот и благосостојба на севкупното овдешно локално население. Во оваа пригода сакам да нагласам дека еден од приоритетите на владата е да го зголеми бројот на млади кои спортуваат за плюс 30 проценти. За таа цел планираме изградба на спортски сали во повеќе училишта каде што тие недостигаат. Целта ни е да креираме систем во кој спортот ќе напредува, ќе го јакне квалитетот на живот и ќе биде наша гордост. Ѓорче Петров, Волково и сите овие околни места се расадник на спортисти. Има многу наши репрезентативци и учесници буквално во сите спортови на национално ниво. Ви посакувам целосно и квалитетно користење на сите капацитети на овој објект, за кој се надевам дека ќе биде колевка за раѓање и препознавање на спортски потенцијали и таленти меѓу младите во општината и во овој наш убав регион. Благодарам.